Добар ден. Добар ден во овој свечен ден и од мене. Јас сум Далибор. А јас Ивана. Ученици сме од 8 одделение при основното училиште Христијан Карпош, Куманово. Дозволете ни да бидеме ваши домаќини и заеднички да го прелистаме календарот на историјата. Да се присетиме на два за нас многу значени датуми. Да се присетиме на минатото, за да не заборавиме дека го имаме. Да изразиме почит кон делата на нашите предходници, за да не заборавиме да се почитуваме себе си. Но и дека нивните дела не обврзуваат водните што доаѓаат. Денес одбележуваме два важни јубилеи. Одалечени повеќе децени од нашето денес, но сепак за нас многу близки. По цели изминати 6 децени, пак е февруарски ден. Многу сличен на оној кога загина нашиот патрон, козјачката легенда. Кој не го знае Карпош Војвода, кој не е слушал песни за него? Се роди тука, во нашиот град, на 3 септември 1921 година. Во домот на Ангел и Трајанка се роди четвртото и последно дете, Христијан Ангелов Тодоровски Карпош. Овде може би сонуваше Христе за својата иднина, за животот што го очекува. Но, знаеше дека за таа поубава иднина треба и самиот да придонесе. Уште во рано детство го привлекувала книгата, а основното училиште го завршил со одличен успех. Во Кумановската гимназија, како одличен ученик, е ослободен од полагање матура. Бил омилен меѓу гимназистите. Вистино љубив ученик, полн со достоинство и чест, со пркосна гордост, презирајќи ја понизноста и поузењето пред силата. Ке биде исклучен од сите училишта, ке штрајкува, ке демонстрира, ке се фаќа во костец јавно со жандармите и силниците, од сите видови. Неуспехот на првите партизански одреди не го обесхрабрува, туку уште повеќе го мотивира да работи. На 1 декември 1943-та, ова младо момче, партизан, бомбаш, станува командант на првиот Кумановски партизански батальон, Јордан Николов, Орце. Ги покажа сите своји квалитети на борец и командант. И со своите борбени планови и команди, успеваше да ги надмудри окупаторот и домашните предавници. На 7 февруари 1944 година беше неговата последна борба кај Билјача. Со ништата останаа неостварени, свена во цутот на младоста за нашата денешнина. Се присетив на стиховите. Блазе тому што живее довек, тој имало за што се роди. Па заре можам сега и по 6 децении да најдам помудар и посилен збор за да ја искажам својата почит. Овде, пред неговиот роден дом, што сега е куќа-музеј, кон делото на 23-годишниот командант, кој е како што твореа нашите млади литерати на годинешниот литературен конкурс, е вкаено во нашата иднина. Со гордост секогаш ќе го носиме твоето име, Карпоше. И го носиме гордо и достоинствено веќе цели 45 години. Поминаа 45 години од како беа отворени вратите на нашето училиште за првата генерација ученици во учебната 1959-60 година. Се започна овде, во зградата на поранешниот детски дом на улица Тане Георгиевски, број 13. Во храмот на знаењето и мудроста, 590 ученици, распоредени во 8 паралелки од 1 до 4 и 9 паралелки од 5 до 8 одделение, беа пречекани од првата генерација учители и наставници, кои со широко отворени срца ги прифатија за да ја оформат нивната личност. Меѓу нив беа Ачковска Невенка, Трендафиловска Живка, Клетничка Марија, Ивановски Ставре, Кости Душанка, Цветановски Војо, Спиридоновски Видосав и Филовски Христо. Со училиштето раководеше директорот Владо Христовски,
а од 1972 година оваа должност ја превзеде Јаневит Трајан. Во состав на училиштето работеа и подрачните училишта од село Доброшане и Билјановце. Темелите беа поставени, а наставниот кадар со учениците, трудолюбиво и со голем елан, работеа на градење на угледот на новоформираното училиште. А тоа го постигаа со учество на разни надпревари и културно-обштествени манифестации. Рейтингот растеше, бројот на учениците се зголемуваше. Во учебната 1976-77 година вработените се преселија во новата училишна зграда во населбата Перо Чичо, опфаќајќи ги учениците од тој реон. Тоа е голем и модерен училишен објект кој се издига високо на ридот за да ја покаже на целиот град својата убавина и моќ. Се капе во сончевина и ги повикува своите бројни ученици во него да ги оплеменат своите личности. По преселувањето започна и брз раст на бројот на учениците и вработените и стана најголемо училиште во општината. Броеше 1683 ученика, од кои 113 во село Тромеѓа, како подрачно училиште, распоредени во 45 паралелки и 5 забавишни групи. Од 1988 до 1998 училиштето работи под раководство на директорот Трајчевски Мирко, а следната учебна година директор беше Ангеловски Драган. Во периодот од 1999 до 2003 година со училиштето раководеше Давидовски Јорданчо, а денес тоа е управувано од нашата почитувана директорка Стојанова Оливера. Денес нашето училиште број 1328 ученика распоредени во 48 паралелки и 145 забавачиња во 7 забавишни групи. Наставниот план и програма ја реализираат 7 воспитувачи, 28 наставници за одделенска настава и 30 наставници за предметна настава. Веќе 8 години сум во училиштево, но секогаш ми се драги сеќавањата на почетокот. Тој почеток е во забавиштето. Ни здружењето со воспитувачките учиме како да се извишиме себе си. Со радост ќе се сеќаваме на првата изучена буква, на прочитаниот збор, решената задача како први чекори кон непресушниот извор на знаење. Посебно внимание се посвети на реализирање на програмата чекор по чекор. Наставата изведуваме со нашите ценети учители и професори на македонски јазик, а работата е во две смени. Во матичното училиште има 12 училници и 8 простории кабинети пренаменети во училници. Преку Центарот на ромската заедница, ДРОМ, и проектот Време е, набавени се аудиовизуелни и други наставни средства и реновирани се подовите во училниците. Асфалтирано е и едно игралиште во дворот и започната е изградба на спортска сала. Нашата креативност ја изразуваме на повеќе начини, а особено преку редување на собствените училници. А во тоа, несебично не потикнуваат учителите и професорите, кои не учат, покрај другото, и како да се дружиме, да се помагаме, да се оформиме во комплетни личности. Во составот на училиштето работат и две подрачни училишта. Едното се наоѓа во село Тромеѓа. Во него работат 4 паралелки и една забавишна група. Ова е старото училиште. Во 2000-та година, благодарение на финансиската помош од Светска банка, училишната зграда беше целосно реконструирана. Учениците вредно работат, вкупно 96 од прво до четврто одделение и 14 забавачиња. Еве дел од нивната работна атмосфера. Второто подрачно училиште
се наоѓа во населбата Иго Тричковиќ. Училиштето беше отворено 1995-96 година. Во него работеа 4 паралелки од прво до четврто деление и една забавишна група. Сега има 2 поради зголемениот број на ученици. И во ова училиште вредно и напорно се работи. Се подготвуваат 112 ученици од прво до четврто деление и 39 забавачиња. За подоцна да дојдат кај своите врсници во матичното училиште. Делата наши говорат за трудот што со љубов го вложуваат нашите учители и професори. А тие дела се големи. Една од нив е ноемвриската награда во 1991 година. И оваа година ученици од нашето училиште, поточно 6-то поделение, освоија прво место на регионалниот надпревар за презентација на портфолио од проектот «Ние народот, проект граѓани», распишан од Биро за развој и образование Куманово во соработка со ЦРС. На регионалниот надпревар по математика, нашите ученици го покажаа следниот успех. Симоновска Розита, 8 Б, прво место. Емилија Пиргановска, 4 В оделение, прво место. И Сандра Бојковска, 6 А оделение, трето место. На Обштинскиот противпожарен квиз надпревар, прво место освоја нашите ученици. Стојановска Емилија, 8 Г оделение. Билгиана Денковска, 8 В оделение. И јас, Далибор Христовски, 8 А оделение. Шаховската секција на надпреварот по повод патрониот празник на основното училиште Магдалена Антова освои прво место со следниве ученици. Горан Марковски, 8 Д, Дарков Заевски, 8 А, Александар Лазаревски, 8 Г и Александар Станковски, 8 Г оделение. Покрај редовната настава, работат и бројни ученички секции. Со радост ќе се пофалиме дека сме членови на литературно-драмската секција. Учествуваме на бројни наградни конкурси, а посебно се гордееме со прво место на конкурсот за оживување на Мариовскиот крај, при што престојувавме во детскиот камп и Тарпео. На наградниот конкурс 100 години Илинден, распишан од градската библиотека, мојата другарка Ивана Петровска од 8 Б освои втора награда. И оваа година беше спроведен литературен конкурс по повод патрониот празник на училиштето, на кој зедоа учество голем број ученици, но за најдобра беше избрана творбата на Елизабета Стаменковска од 8 Д оделение. Излезе од печат и јубилејниот број на училишното списание «Сончева колона», во кое своје место најдоа најдобрите творби на нашите литературни и ликовни творци. Традиционално се одржува митинг на поезија, на кој ќе другаруваме со наши врсници, од училиштата, од општината. Нашите ликовни уметници своите творечки способности ги искажуваат во ликовната секција и организираа награден конкурс по повод патрониот празник. На него ги покажаа следниве резултати. Прво место Ненад Николовски, 7 А. Второ место Ивана Додевска, 7 Б. Трето место Деспина Миленковска, 5 Г оделение. По повод верскиот празник Прочка, организиран од страна на Сдруженијето Коледари, нашите ученици освоија прво место за групна маска на карневалот. Да ги споменеме, биолошката секција, младите техничари кои не воодушевуваат со своите конструкции и идеи. Со голем ентузијазам работат и математичката секција, млади физичари, химичари, историчари, училишниот хор и оркестар. А особено се интересни секциите за странски јазик, францускиот и англискиот, кој од оваа учебна година за прв пат се изучува во нашето училиште. Развојно-истражувачката работа и други иновации во воспитно-образовниот процес се остварува и преку проектите
граѓанско образование, вештини во преговарање и посредување при разрешување на конфликти, дрога благодарам, не, проект, време е, центарот на ромската заедница, дром, во кој се опфатени сите ученици од ромската етничка заедница. Несебична помош, при тоа, на сите нас ни нуди педагошко-психолошката служба. Да ја споменеме тука и поддршката на Бирото за развој на образованието, Куманово, како и на локалната средина, која за работата на училиштето ја информираме преку родителските состаноци, совет на родители и училишен одбор. Имајќи го сето ова во предвид, ќе се пофалиме, без да се посрамиме, дека средниот успех на наше училиште минатата учебна година беше 4,02. Живото тече. Уште само неколку месеци не делат од разделбата со нашиот втор дом, нашето училиште. Како птици ќе одлетаме, како и многу генерации пред нас, да ја побараме својата судбина. Но на тој пат ќе тргнеме подготвени, бидејќи овде научивме како да чекориме исправено и храбро, како да го осмислиме своето постоење и како да ги совладаме сите животни лавиринти. Ќе дојдат нови генерации на кои училиштето ќе им биде звезда водилка и кои ќе треба да се изградат во чесни луѓе. Со себе ќе ги понесеме спомените од нашето заедничко другарување, на кое секогаш со радост ќе се сеќаваме. Нека ти е честит и вековит роденденот, училиште драго!